Траурна атмосфера владее овде во Тетовското маало Горна Чаршија, каде изутринава 39-годишна мајка заедно со четирите малолетни деца изгореа во стравичен пожар, кој што пожари куќа овде на улицата Гоце Делчев во Тетово. Како што може да видите овде, екипата на телевизија Нова е на местото, меѓутоа пристапот до пожарената куќа е недостапен поради увидот кој што сѐ уште трае. Како што може да видите и позади мене, насобрани се на улицата и пријателите и соседите кои што сѐ уште не можат да поверуваат каква трагедија го потресе Тетово изутринава во околу 4 часот, кога е избувнал пожарот. На местото се и полициски екипи, како и јавен обвинител кои што вршат увид на местото на пожарот, а како и противпожарните екипи кои што се обидуваат сѐ уште да ги извлечат и останатите тела кои што се внатре во опожарената куќа. Сѐ уште не се знаат ни причините за пожарот кој што избувнал и кој што ги одзеде животите на мајката и на четирите малолетни деца, но се знае дека избувнал нешто пред 5 часот изутринава. Постојат и сомнежи дека настанал поради печката на дрва на која се грееле семејството во куќата или поради неисправна инсталација. Екипите кои што се овде на терен успеале да извлечат неколку тела од опожарената куќа и веднаш се предадени на Институтот за судска медицина, каде што врз нив ќе биде извршена и обдукција. Од противпожарната екипа велат дека изутринава интервенирале веднаш по повикот за пожар овде на улицата Гоце Делчев во Тетово и направиле сѐ што е во нивна можност за да го изгаснат и да го локализираат пожарот, да не се прошири на останатите куќи. Пристигнале веднаш по пријавата, но интервенцијата била малку задоцнета поради лошиот пристап и тесните улички овде во Тетовското маало Горна Чаршија. Поради тоа, поради пожарот, постоела и опасноста да се прошири на останатиот дел на куќите, меѓутоа навремената интервенција на противпожарните екипи го спречило тоа. На местото на несреќата пристигнала и градоначалничката на Тетово Теута Арифи, кој изрази жалење за настанот и додаде дека целиот случај ќе биде целосно истражен. Како што кажав, во огнена стихија денеска во Тетовско Горно маало, 39-годишна мајка и четирите малолетни деца на возраст од 5 до 14 години ги загубија животите во пожар кој што избувна утринава во околу нешто пред 5 часот изутринава. Како што дознавам, и сопругот, кој што е ноќен чувар, не бил во куќата за време на пожарот, а успеале да се извлечат од куќата свекорот и свекрвата, меѓутоа мајката и четирите малолетни деца останале заробени во куќата, која што ги однесе нивните животи. Студио.